I pozdrav na site, ja sam Nikix, deneska igra me PUBG na telefon. Potrebno ovo da kažem ne je prava PUBG, tuku je da kažem klasična verzija na telefon. Prošlata verzija gledam deka dosta vi se dopajaše, ke ima ušte od ta verzija, a dokoliko ne si ja pogledal, možeš da je pogledneš. Tako da, deneska igra me kako što go kaža ta igra, Last Battleground se vikat, inače imat pojike verzije, tako da dokoliko sakate da igrate slabano. Tako da, ajde da pojdime na prvata partija, ako failam. Ki ga izigram ušeno. Eve sme vo prvata, da kažem, partija i sad ne znam na koje se skokat, bukvalno. Dobro, parašut, ajde brzo. Tako da, ne znam na... Dobro, čekaj samo da vidim. Dobro, ova nadalo, inače ne imam ova igrano, to jest ja igrav porano koga ne beše updatenata, tako da, možda da kažem, ako igrate nekoj, slobodno pratete mi, da kažem jedno drugo, pratete mi, za da igrame zajedno, znači dvaka go mestiš za brzo trčanje. Dobro, inače da, kako što kažav, nemam igrano sa, ne znam koja je podobra, da kažem, od ovije energy drink, najdovme, od ovije dve, dobro, takva ravota, najdovme pantolani. Inače glupo ću vi davat na početok, da kažem, pištoleno drugo, pošto iskreno da si najš same dosta pointeresno. Tako da, koja sad da istražuvam, ne znam koja da istražuvam, inače kasno počnem da snimam, tako da vidim je ako možem nekako da se dogovoram bukvalno s drugi youtuberi, pošto onaka duo da vidite kako se igra pojke timski jedno drugo, bukvalno, ou, narkos! Имат начин македонец, така да гледам дека играте. Поздрав. Оу, наркос, уше едно тепа. Оу, се гледа дека овај некој професионалец. Еј, цверско ке, ако добро. Искрено ми се свиѓат и овам, не е лоша. Добро, левел 2 најдов, снайпер, супресор најдов. Така да, ако ми снимат батерија за снимање од телефонов, не сум јас да кажам крив. Прво ова ја игравме, ова, да кажам, PUBG верзија со другари едно друго, додека не излезе, о, добро, во кругов сум, додека не излезе веќе друга верзија, така да, она Free Fire, додека не излезе, се надевам дека ме гледате вака добро, гледам овде на Audacity, дека се слушам убо, така да, би требало гласов да испадне убо. Гледам дека овде пукањево не е до толку добро направено. Узи 4x скоп. Овде не е то како што е буквално во другана. Така да сега за сега води Free Fire како што гледам. Пошто сериозно не ми се свига това покање во на бам, бам, добро са тоа PUBG се е кул направено. Во вистински иначе PUBG, но овде буквално треба да наместат ко на Free Fire кога ќе пукаш на пример да се пукат асолно. Сериозно. Добро, се за сега најдовме само еден, ама дали се багна, шо се си не разбирам, така да... Треби до 9:30 нешто све да имам завршено, така да... Пошо после до еден кој вчера, кој ќе чекат искра. Добро, се имаме 2x скоп, многу ни е полесно, така да... Ако прекинет снимање ова, се надевам дека немат, но со сигурност ќе прекинет. Се извинувам за сите шо буквално не можам се да снимам, треба да снимам, да земам меморијска, така да не знам како да се извинам на друг начин. Ке земам меморијска, ке снимам тоа по 20 минути ак треба, по 30 и тоа шко ке смалям на 10 минути ак кажам да испанет само добрите моменти, така да не се секирам. Овде мислам дека бев, добро, најдов куршум и мислам за мојава пушка, да, најдов куршум и имам и за лечење и таква работа, фул сум, добро сум опремен, но овде мислам дека се пократки партиите, него што се онде, добро, са овде ќе застанеме и добро, ова е тој човек од преге, уште од преге кој се багна, така да гледам и дека баг овде гледам, така да... Ето уште еден плюс за Free Fire, са дали е до... само до играва. Не можам ни еден човек да најдам, сакам да се пукам, да видам дали она нишано диот како во Free Fire или то. Некако Free Fire ми е Free Fire баш не дека.
Добро, турчин на турчин со тепа, ја. Ај, се надевам дека добро ме гледате, вака. Опа, кола најдов. Сада ли мој да се вози, неам права, но... Дали не видов дека кругов на вака идет? Јас баш се заборев за кругов. Баш се заборев за кругов, така да... Добро, влезен сум. Увошу не знам, минав до подалеку баш. 15 души сме, така да сега сме во топ 15. Добро е то... Овде партија е 15 минути, така да... Онде мислам дека гледам некој, но... Добро на наркоз го тепа, але... Криво ми е шо сакам буквално да останам со некој баш македонец. Се отепвет, така да, мене ми е убо, ако се отепвет, 13 минути снимам. И да, ако гледате 6 минути... Оооо, от кај пукат? Добро, ме отепа ја. WTF, значи не ни го видов от кај ме пукаше. Завршив 12-ти. Беше то, се надевам дека уживавте во Free Fire видео, т.е. не Free Fire, току Last Battlegrounds видео. Еве како изгледат и како играм. Така да, то беше то, оставете лайк, оставете сабскрип да пробаме до 400 што поврзвам. Пробвам да снимам секој ден видео како што гледате. Така да, то беше то, оставете лайк, оставете сабскрип и ние се гледаме во следното видео. Рапа-па-па и ра.